Нова загрижувачка вест е протната меѓу граѓаните на темата повисока цена на струјата. Откако државните глави ги подсмирија дека покачување ќе нема, овој пат нив ги стреси информацијата дека за сметка на тоа ќе се укине спасоносната ефтина тарифа на струјата. Значи во овој момент нема стигнато барање од никоја компанија за укинување на ефтината тарифа и не верувам дека во оваа постапка ќе има барање за укинување на ефтината тарифа. Колку за граѓаните ефтината струја е важна, говори фактот што, за разлика од порано, сега таа од страна на граѓаните максимално се користи. Ефтината тарифа се повеќе и повеќе ја користат граѓаните. И така да во 2016, кога немало ефтина тарифа, потрошувачката, во периодите кога е скапа тарифата, изнесувала 53%, а во периодите кога била ефтина, 47%. Со воведувањето на ефтината тарифа и во текот на денот, имаме сосема спротивна ситуација и потрошувачката, кога е ефтина тарифа, е 53%, а потрошувачката, кога е скапа, 47%. Информациите дека ефтината тарифа може да биде укината не се слушаат прв пат, па од тука и вознемиреността дека некој по секоја цена од нив сака да извлече повеќе пари. Лошо. Особено за нас пензионерите ќе биде ефтен. За нас граѓаните многу лошо доваѓа тоа укинување на струјата. Ние немаме лед да јадеме, не па струјата да се укине. Олака е скапотија и олака нема пари, пијако, да не се укинува некоти, тоа е вака како што треба. Ако се укине, готови сме, за никаде. Енергичните реакции на граѓаните, синдикатот и останатите само потврдуваат колку оваа тема за нив е сензибилна и колку огромен дел од населението е економски истоштено. Во просек, кај нас домакинствата за струја плаќаат од 1500 до 3000 денари. Сметките за струја за нив се голем товар, а на користењето во ниту еден случај не може да се каже не.